Секоја пролет, обожавателите на џип се собираат на традиционалниот велигденски сафари во беспаќата на сојузната американска држава Јута, настан што производителот го збогатува со серија необични концепти. Ги имаше и годинава, но за жал повеќето ретро носталгични беа визија која ќе насочи кон иднината. Прилично разновидни и главно интересни само за забава. Ако нешто може да се издвои меѓу нив, тогаш тоа е Bug Out 4XE, базиран на Wrangler, во каросерија од карбонски влакна, подолга за 30 и повисока за 10 сантиметри. Истата механичка основа е искористена и за шарениот Rewind, кој претставува носталгична реанимација на некогашните модели на марката. Подолгиот Wrangler со четири врати беше трансформиран во два концепта: Sun Chaser, наменет за авантуристите, и Blueprint, кој изгледа како подвижен каталог за фабричките Mopar додатоци. Слична улога има J6 Honcho, изведен од еден 6 години стар концепт, додека Gladiator High Top Honcho е пикап, инспириран со наследството на поларизирачките 70 години. Резервиран за високо доживување за враќање во минатото беше концептот Конвој, кој го доловува духот на првиот модел на џип што го носеше името Гладиатор, кој во разни своји изведби остана на сцената цели 26 години.